Денес е Илинден, свет ден на нашата држава. Ден на будење против неконтролираната и насилна моќ, символ на борбата за слобода, за правда, за еднаквост. Ден кога се роди визија за Крушевската република, за солидарност и заедничко одлучување. Но, каде сме денес? Модуларни болници што стануваат гробници, пожари што ги разголуваат нашите шуми, поплави, урбан хаос, дивоградби, сиромаштија, економско тонење. Во овој налет на пустош државата молчи, а граѓаните плаќаат со животот и со својата иднина. Непотизмот и корупцијата станаа норми, а политиката арена без совест. Магепсан круг создаден од големите партии кои прераснаа во сојузници во девастирањето на надежта за подобра иднина. Остана истата затворена врата на државата пред граѓаните. И затоа велиме, времето на молк заврши. Време е за демократија и активно учество во локалната и централната власт. Време е за нова политичка култура, создадена од граѓаните, за граѓаните, а не за политичарите. Борбата на Коалицијата за зелена иднина е против молкот на институциите, против политиката без идеали. Веруваме во иднина каде грижата за човекот и природата се обврска, а борбата е за вистинска одговорност.